Со една минута молк во чест на Гоце Делчев започна собирот на иницијативата за заедничка Македонија. Одново опорачаа дека единствен излез од кризата се нови избори, а и покрај тоа што Талал Џафери има поддршка од надвор, сепак за нив немало легитимитет. Народе македонски, од името на македонскиот народ, му забрануваме на Зоран Заев да го употребува општо името и да го злоупотребува на секаде околу нас. Толку имам да кажам, да живе Македонија. Евробирократите направија политичко буниште. Ова буниште има начин да се исчисти. Се чисти на демократски избори со отворени карти. Излезете на избори. На бината се појави Игор Дурловски, кој вчера посочи дека се повлекува од организација на протестите, но дека останува да дава подршка. Организаторите најавија дека протестите ќе траат се додека не се исполнат нивните барања и ги охрабрија граѓаните да продолжат да даваат подршка на нивната иницијатива.